Да ви се заблагодарам на сите за присуството и би сакал тука од Мечкин Камен да го честитам големиот македонски празник 2 август, Илинден. Ако илинденците освојуваја педа по педа и во 1903 година и во 1944 година макотрпно создаваја држава, гледаме дека таа држава со забрзано темпо се руши. Илинденска и автономска Македонија се руши. Се рушат идеалите на сите оние кои што ги дадоа своите животи за независна и обединета Македонија. Се рушат идеалите на генерации кои што сонуваа за македонска држава, со македонски јазик како официјален јазик на истата, со македонска култура, со македонска традиција и историја, со македонски корени кои што допираат векови и векови наназад. За жал, гледаме дека една влада предводена од СДСМ и од ДУИ ги руши овие темели и ги руши овие корени. Но тука од Крушево сакам да порачам дека Македонија и македонскиот народ се многу посилни и никакви договори, никакви попуштања нема на ниеден начин да ја променат самобитноста на македонската национална борба. Илинденското востание е македонско и тоа е јасно и го знаат сите, го знае цел свет. Било, е и ќе остане македонско. Исто така би сакал да се осврнам на уште една тема. Гледате, ние сме тука. Но за жал, СДСМ не успеа да се надмине себе. Донесоа тука исклучиво партиски активисти, кои што од рано утрото од 5 часот ги носат со автобуси, со наредба да ја расипат манифестацијата. На сите кои што не се членови на СДСМ, вклучително и на бројни членови на ВМРО-ДПМНЕ, им е забрането да пристапат тука, за што бевме информирани пред почетокот на оваа манифестација. Всушност и на одредени луѓе кои што беа дел од оваа наша делегација им е забрането да пристапат тука. Не знам од што се плашат. Веројатно се плашат од народот. А гледаат веројатно и сваќаат дека дури и со партиски активисти не успеа да го наполнат Мечкин Камен. Затоа што Мечкин Камен може да се наполни само и исклучиво со македонски народ кој што доаѓа со чесна мисла, а не по политичка наредба. На овој начин уште еднаш покажуваат дека се антидржавна партија и партија која што нема допир со сопствениот народ и која што бега од народот. Благодарам уште еднаш и честит Илинден. Ако нема прашања, само би сакал да додадам дека заради ваквото партиско и политичко однесување, ние во овој момент ќе го напуштиме Мечкин Камен и нема да присуствуваме на обраќањето на претседателот на владата, затоа што очигледно ова е партиска манифестација на СДСМ, а на митинзи на СДСМ немаме намера да учествуваме. Благодарам на сите и поздрав. Благодарам. Од кои причини беше ли само кажано, еве ме мотивиравте да поставам прашање. Им беше ли кажано на граѓаните под кои причини? Ги немало во протоколарната листа. Јас лично бев да интервенирам кај неколку, го повикав и владиниот протокол, ги немало во протоколарната листа, очигледно само членовите на СДСМ ги има во протоколарната листа и затоа ние сега ќе заминеме. За колку лица се работи? За илјадници. Патриоти македонци кои што сакаат да го прослават празникот тука. Благодарам уште еднаш на сите. Убав ден. Пријатно.